Иако вчера заврши мерката за замрзнати маржи на 102 групи производи, граѓаните кои денеска ги сретнавме, непосредно откако завршиле со пазарување, велат дека не забележале поскапување на цените на производите. Иако денеска не работеа поголемиот дел од продавниците, во кратката обиколка во некои од нив можеше да се забележи дека нема посериозни промени на цените. Забележавте ли поскапување на цените денеска? Само пивото нешто малце намалено и нешто друго тоа. Не забележав, искрено. Не, право да ти кажам. Па не, немам ништо забележано, искрено. Не, нема поскапување. Па не. Од Државниот пазарен инспекторат за Канал 5 потврдија дека во следниот период ќе се врши мониторинг кај производителите, увозниците, дистрибутерите и маркетите, со цел да се направи обемна анализа за тоа дали има неоправдан раст на цените. Од Организацијата на потрошувачите и на Здружението на трговци ни посочија дека е премногу рано за да излезат со коментар околу одмрзнувањето на маржите, но и тие најавуваат дека ставот ќе го соопштат откако ќе ги направат неопходните анализи. Мерката за ограничување на маржите важеше од 20 февруари до 30 април и опфати 102 групи производи, со ограничување од 5 до 15 проценти зависно од категоријата. Осум основни намирници добија и највисока дозволена цена. Владата ја оцени мерката како успешна, со дефлација од 1,3 проценти кај храната во март, но оттаму најавија дека анализата за април ќе биде клучна, дали ќе се воведе ново ограничување или ќе се остави пазарот сам да ги регулира цените. Претходно и од Министерството за економија потврдија дека доколку се забележи зголемување на цените, ќе се превземат поригорозни мерки за заштита на стандардот на граѓаните.